Представата Кралски игри во изведба на Народниот театар од Битола, а во режија на Љупчо Георгиевски е победник на годинешниот 51-ви поред театарски фестивал Војдан Чернодрински. Од жири комисијата составена од Васе Манчев како председател, Јани Бојаджи и Владо Јовановски како членови на жирито, истакнаа дека оваа награда ја доделиле помеѓу тесен избор на 4 други представи. Од нив во потесен, едновремено најтесен избор, дојдоа представите Животот е прекрасен на Македонскиот народен театар и представата Кралски игри на Народниот театар од Битола. Две театарски остварувања со навистина високи постигнувања. А во случајот со представата Кралски игри, за која по многу размислувања сепак решивме да го дадеме ова најзначајно признание. Како што кажав, исто така е градена на една драмско-уметничка транспозиција на проблемот на поединецот со заедницата, со обштеството. Со таа разлика што овде поединецот е абсолютно моќен. Наградата за продукциска и сценска функционалност ја доби Драмскиот театар од Скопје. Никола Ристановски ја доби наградата за главна машка улога за Подселјников во Животот е прекрасен на МНТ Скопје. Катерина Аневска од Битолскиот театар ја понесе наградата за главна женска улога за Ана Болейн во Кралски игри. Наградата за режија ја доби Љупчо Георгиевски, исто така за представата Кралски игри. Русумир Богдановски ја доби наградата за современа сценска драматизација за представата Ајнштајновите соништа на Прилепскиот театар. Наградата за најдобра машка епизодна улога ја доби Кольо Черкезов од Струмичкиот театар, а наградата за најдобра женска епизодна улога ја понесе Билјана Драгичевич-Пројковска од МНТ Скопје. Марко Трајковиќ од Кумановскиот театар ја доби наградата за млад актер Трајко Чоревски, а наградата за млада актерка и беше доделена Наталија Настова за Старицата од Калкута од Велешкиот театар. Наградата за сценографија ја доби Валентин Светозарев за Кралски игри, за костимографија Розе Трајчевска за костимите во Ајнштајновите соништа. Горан Трајковски ја понесе наградата за музика за представата Прометеј на Турскиот театар. За кореографија и сценски движења, награда доби Кире Миладиновски за представата Старицата од Калкута и Владимир Симоновски ја доби наградата за рекламен материјал за представата Јов на Драмски театар Скопје. Според уметничкиот директор на фестивалот, годинешниот Војдан Чернодрински поминал во одлична атмосфера со премногу публика на сите представи. Тој упати и една порака до сите актери. Секогаш да не го забораваат тоа дека добро е кога е подобро. Подобро е кога е најдобро. Најдобро е кога е совршено, а совршено ќе биде само тогаш кога еден уметник ќе се надпреварува со себе си и ќе се потруди да се победи самиот себе си и со тоа да стане подобар од себе си. Фестивалот вечерва ќе биде затворен со Кармина Бурана на Македонската опера и балет.